Општина Виница е вклучена во твининг проектот подршка на процесот на фискалната децентрализација преку зајакнување на капацитетите за стабилно финансиско управување и внатрешна финансиска контрола на локално и централно ниво, кој го реализира Министерството за финансии на Република Македонија во соработка со Холандското кралство. Седум ревизори од Виница, Кучани, Чешиново, Облешево, Берово, Делчево и Пробиштип од мај до октомври ќе извршат ревизија на материјално-финансиското работење на Општина Виница за 2011 година, а извештајот од повеќе месечната работа ќе биде презентиран на 17 октомври оваа година. Инако Општина Виница веќе има вработено двајца внатрешни ревизори кои предходно поминаа неколку обуки за внатрешна ревизија. Проектот во вредност од 1,3 милиони евра е финансиран од Европската Унија, а ќе се одвива во над 70 државни институции на централно и на локално